Патот не води кон Пелистер. Таму сака да дзирне нашата љубопитна камера, во детското одморалиште Пелистер. А таму тишина. Одморалиштето празно. Овде-онде ништо, децата ги нема. А лето, денот убав, попрскан со сонце и свежина. Така е на Пелистер. Но и камерата е љубопитна, па мора да ги пронајде децата. И ене ги таму, на голема ливада. Така се вика оваа широка пољана во пазовите на Пелистер. Нема да се скријат пред окото на нашата камера. Тие се на излет. А ова место, природата, како да го создала само за излети. Толку е убаво, толку е свежо и зелено. Многу деца и девојчиња се разиграли на истребите. Заедно со нив растрчува и ветрето. Падините на Пелистер се раскошни. Тука има летувалци од Битола, Скопје, Прилеп. Тука има деца и од Улцин. Прв пат годинава ова лето гостуваат на Пелистер. Нема да споменеме земјотреси и тажни денови. Сите тие сега се среќни и разиграни, заедно со другачињата од братска Македонија. Зашто под ова сончево небо има простор за сите и за секого по еден грст сончеви зраци. Среќата е во игрите и другарството. Затоа нека играат и растрчуваат како што знаат и умеат. Одовде сите ќе понесат најубави доживувања, топли спомени што ќе останат запишани во повеќе скриени дневници. И уште нешто, уште долго ќе шепотат во детската мисла, а еден ден само ќе подсетуваат на деновите што толку неосетно одлетале, зашто се она што било убаво побрзо заминува. И по враќањето од излет, низ кругот на одморалиштето, играта не стигнува. За летувалците нема замор. Тука 300 деца и девојчиња бараат простор за игра. Затоа некои треба да бидат и публика. Навивачите се поделени на 3 групи. Едни за едната, други за другата екипа. А третите навиваат само за добра игра. Така и треба. Но сите се бучни што играта е возбудлива. А ова мини-голф. Ова треба да биде мини-голф, но каде се реквизитите за играње? Не им се сега прирака, ама кога некоја игра се сака, може и вака, како овие осамени играчи. Заднес останува Пелистер. Попатно не запира некоја чешма. Тука мора секој да застане. Водата е студена, позната пелистерска. Нашата камера треба да наврати и во другите летувалишта, а на Пелистер продолжуваат игрите. На Пелистер продолжува летото. Поздрав низ стих и песна од летувалците на Пелистер, за златните сончеви зраци, за училиштето во кое пак треба да се вратат, потоа за куплата. Златни зраци, со напори, труд и маки научивме многу знаци. Тие ни се блиски, драги ко сонце, златни зраци, веселиот живот, иденце на вода греат тие. Светло јасно се ќе биде што досега многу крил. Во книгите чудни сказни ќе оживат тие знаци, песни, басни, бајки разни, ќе осветлат златни зраци. Зовем се Цунги Сада из Улцинја. Очу да рецитирам песму Здрава школо. Здрава школо! Zdravo školo, evo nas, čuješ li nam zvonski glas? Vraćamo se s našeg mora, sa jezera i sa rijeka, vraćamo se vjedri svi, da nas opet primiš ti. A već škola kao mati, sve će opet da prihvati. Dobro došli, primam vas, kog ću ako neću vas? Imam jedna kuklička, čija vikam Dina,
isoši vdoga, suknička, pantoloni sini. Trapa, trup, tralala, detský pesny peje. Trapa, trup, tralala, samo mi se smeje. Trapa, trup, tralala, detský pesny peje. Trapa, trup, tralala, samo mi se smeje. Štomke stane na utro, pojadok mi bara, i ako nema toplo mlekce, cel denke se kara. Trapa, trup, tralala, umeje da čita, trapa, trup, tralala, zna i da skita. Trapa, trup, tralala, umeje da čita, trapa, trup, tralala, zna i da skita. Pladne во новото одморалиште 25 мај во Струга. Децата се враќаат од плажата крај езерото. 564 летувалци од втората смена. Овој пат мислат на ручекот. Тие се гладни, зашто крај водите на езерото побрзо се огладнува. И затоа децата од Прилеп, Куманово, Кичево и Струга со настрпливост го очекуваат јадењето. Нивните општини заеднички го изградија одморалиштето. За нив, за децата, за да бидат посреќни. А овде навистина е среќа да се летува. Ред само како што може да се посака. Храната исто така. Браво за кујната. 3 главни оброци и 2 меѓуоброци дневно. Тоа ми ти е нешто. Само да се има добар апетит. А децата што 15 дена ќе останат крај езерото, на апетитот не може да се пожалат. Па, пријатен ручек, летувалци. Пладневниот одмор започнува, зашто сонцето на песокот крај езерото знае и да замори, а час-два одмор навистина е потребен. Некои се одмарат со читање, други пак, за доживувањето крај езерото, ќе си размислуваат со подзатворени очи, кој како што сака. Спалните се удобни и толку пријатни за одмор, токму како сон. Всушност, тука се е во најдобар ред. А редот, токму тие, младите летувалци, знаат да го зачуваат, за да им биде уште поубаво, попријатно. А по одморот се знае, сите ќе потрчаат кон езерото. Таму сонцето ги очекува, на плажата, во песокта, за да ги попрска со своите златни зраци. Чекај, некој се преладил крај езерото. Неверојатно повеќе бил во водата, а помалку на сонце. Ништо, и тоа се случува. Но тука има некој што знае да се грижи за здравјето на децата. Преглед, лек и добар совет. А советот нема тука збор, треба да се почитува. Кога денот ќе одмине, се знае и вечерниот ред. Езерото нека мирува до утрешниот ден. Во убавите простории на одморалиштето започнува вечерната забава. Се до 21 часот, кога сите треба да бидат в кревет. Но пред тоа, за мирен сон некои играат шах. Не треба да зборуваме дека шахот е омилен и кај младите и кај старите. Смирено, со размислување. Само така може да се повлече најмудриот потек што ќе го матира противникот.
Isto така, ovde ne se zaboravavati knjigite. Omiljeните юнаци од книгите се добра придружба. Тие го исполнуваат времето. Тие не понесуваат во чудниот свет на некоја сказна, за да биде сонот поубав, или пак во некој вистински настан, што останал да живее во книгата. Навечер игранките се најомилени. Тука можеби некои за прв пат ќе затанцуваат по ритмот на музиката. Оние, најмладите што сега веќе дружно се разиграле, одовде ќе го понесат споменот за првиот танц. Споменот за една срамежлива, недоречена насмевка. Нека танцуваат, нека се веселат. Тоа им го нуди летото и разиграните детски години. Уморни од танцување, поспокојно ќе спијат, а утредента во 6 часот пак ќе се разбудат за да започнат уште еден прекрасен ден крај брегот на езерото. И летувалците од одморалиштето 25 мај нешто запишале во своите тетрадки. Некој сака и да запеат, па да ги чуеме. Се викам Димковска Татјана, ученичка од Куманово. Ти ви се представам со мојата лична творба Летување. Радосна сум што живеам во слобода и мир и што патувам насекаде во мојата татковина. Ете, така ова лето дојдов во ова одмаралиште 25 мај. Ме привлекува езерската шир и убавината на езерото. Колку е убаво да се капеш во езерото или пак да ги следиш брановите како се кршат во бела прозирна руна. Како ветерот тивко шумоли и сета оваа природна убавина ме примамува идното лето пак да дојдам на убавото Охридско езеро. Се викам Пипиџановски Владимир, ученик од Прилеп. Ке ви се представам со личната творба Првиот ден. Првиот ден, од повеќе страни на родина мила, кој еден збрани под братски крилја, под сводот чист крај езеро мирно, ние сме среќно колено идно. Другарчиња, редици стројни, весели, слободни, распеани, всекој час спремни за игри бројни, ние сме бели птици насмеани. Се викам Сарич Мирослав, ученик сум од Куманово и ќе ви се представам со песничката Малечко сум партизанче. Малечко сум партизанче, јуначе сум македонче, по планини гори ода и за народ борби вода. По планини гори ода и за народ борби вода. Пушка бојна в раце носам и душмани сегде косам. Срце машко в гради бие, слободата мила ми е. Срце машко в гради бие, слободата мила ми е. Утрото во извидничкиот центар Братство единство од Охрид започнува. Тука, во логорот крај водите на убавото Охридско езеро. И така секое утро, со химната на уста, 550 извидници од Скопје, Белград, Заечар, Сребреница, Нови Бечај, Кочани и Тетово го поминуваат своето извидничко логорување. 15 незаборавни денови ќе протечат како река. Убав е извидничкиот живот, нема што. Оној што еднаш ке логорува со извидниците, велат, ке остане извидник до крај. А редот е строг. Тоа секој извидник го знае и строго се придржува кон него. Извидничкиот живот е вистинска приказна за другарувањето. Да бидеш извидник, тоа значи да знаеш да помогнеш во вистински миг, тогаш кога помошта е потребна. Исто така, ќе запознаеш вештини што во секојдневието не можеш да ги научиш, а можат да бидат толку неопходни. Да бидеш извидник, треба да знаеш и да се забавуваш, зашто забавата е дел од логорувањата. Секогаш песна, некој инструмент. Интересна игра. Што ли не знаат извидниците? Се чини дека за нив нема тајни во природата. Знаат да се снајдат во секое место и секое време. Искуството е голем учител. Чудни и интересни вештини имаат извидниците. Вештината партизански курир се состои во тоа цел ден да се молчи и гладува. Ни еден збор, ни едно парче храна.
и уште многу други вештини. Нив ги знаат овие извидници од извидничкиот центар Братство Единство. Тука, секоја вечер минува во забава. Градовите настапуваат со своја програма. Вечер во еден, утре вечер друг град. Најразлични игри, обичаи. Забавниот живот во центарот се организира преку началникот за спорт и началникот за култура. Исто така постојат меѓусебни договори меѓу старешините на логорите. Ако нешто затреба, тие се должни да се обратат до началникот на извидничкиот центар Сергеј Николовски, а тој за тоа го известува старешината на центарот Жико Пановски. Редот мора да постои. Така е тоа меѓу извидниците. Секој ден по една единица е дежурна. Ред е тоа, не шега. Може би затоа животот на извидниците е интересен. Затоа многумина сакаат да бидат извидници, но само оние што се сериозни можат тоа да станат. Да бидеш извидник е чест. Кутичката ќе биде готова. Шеварот од крај брегот на езерото може да биде покрив. Младите извидници се добри мајстори, а кутичката ќе остане до крајот на летото. Може би ќе живее и преку есента, се додека не прокисне од дождовите или пак низиниот покрив не го однесе некој разбеснет ветер од езерото. Најмладите извидници учат од постарите. Еве вака се фрлаат бомби. Секој нов обид е поуспешен и се посигурно е погаѓа целта. Извиднички вештини. Предавање порака со знаменца. Пораката мора непогрешливо да стигне. Потоа ќе видите врзување на јазли, па брзо подигање и склопување на шатори, надпревар во палење оган. Внимателно следете ги овие вешти извидници. Нашата камера, колку што можеше, ја долови нивната вештина. Семинар за извиднички кадри. Младите треба да учат за да станат добри извидници и да ги слушаат предавањата на најстариот извидник Зоран Милер.
To ima 35 godini izvidnički staž. Od njega možete mnogo da naučete. Сега сме крај брегот на езерото. Оние што не знаат да пливаат, тоа ќе го научат. Низ секојдневни тренинзи, пливањето мора да се совлада. И треба. А покрај тоа секој треба да биде пливач за да може да му притекне на помош на некој давени како затреба. Тоа е должноста на извидникот. Крај езерото многу нешто ќе научат. И 15 дена неосетно ќе поминат. Ќе останат новите познанства и другарувањето. Ќе остане песната на гитарата крај брегот на езерото и споменот за едно топло лето што веќе одминало. Се викам Јовановска Гордана, ученичка од Куманово. Ќе ви се представам со мојата лична творба Другарство. Оваа година во летовалиштето 25. мај запознав повеќе другарчиња од разни градови на нашата република. Така еден сончев летен ден, шетајќи се со мојата другарка во дворот на летовалиштето, се запознав со едно другарче од Прилеп. Таа се викаше Лидија. Уште на првиот поглед, Лидија многу ми се допадна. Незината насмевка на лицето ја покажуваше незината добрина. Белите бисерни заби го красеа незиното лице. Тивкото ветре ја галеше незината коса што се виореше како разбрзан бран. Се запознавме со Лидија и отидовме кај брегот, наблюдувајќи ја убавината на Охридското езеро. Среќна сум што се запознав со таква другарка каква што е Лидија. Другарството е потребно секогаш и ние ќе го чуваме нашето. Англиската песна за младичот што не можел да живее без љубовта на саканата девојка не допира од Англија, туку од Претор. Таму заедно со својата гитара летуваше Надица Јаневска од Скопје. Тоа нека биде поздрав за сите летувалци. Тоа нека биде поздрав и за оние што прв пат се влюбиле.